Драган Илков беше најсреќниот кој годинава го фати крстот на Богојавление Водици во Велес во водите на реката Вардар. 28 годишниот велешанец за прв пат скокна по светиот крст, а среќата беше на негова страна. Било ми е што го фанав крстот, да има здравие живот за сите, да бидеме здрави и живи сите и така. Кои се твоите очекувања? Дали работиш? Не работиме моментално, ама се надевам дека ќе работиме понатаму. Да. Очекува се оваа година. Берекет за сите. Здрави. И да го жениме година. Се сорет. Желиме да го венчаме дечиња, многу дечиња. На нашава земја и треба помладо. Постаревме ние, гледате бели бради. Среќа, здравие и берекет на Илков му посака и владиката Агат Ангел, митрополит на Повардарската епархија. Денешниот брат во Христа кој се фрли во реката Вардар и го фати крстот е Драган Илков. Нека му е честито и благословено. Еве како секоја година, така и ова, оној што ќе го фати крстот во реката Вардар, нашата епархија секоја година му подарува еден скромен подарок, но кој вечно ќе си спомнува за него. Тоа е крстот на кој беше распнат нашиот Спасител Господ Исус Христос и книгата на книгите, Светата Библија, за да може поуките од незе да ги впива во своето срце. Околу 100 момчиња годинава скокаа во водите на реката Вардар за празникот Богојавление Водици. Инаку во Велес гостин беше и председателот на владата Никола Груевски, кој во името на владата на Република Македонија Илков му подари лаптоп. Од општина Велес пак доби дивиди, а кумовите Ордан и Јорданка Ристовски му подарија златник. 40 дена Илков со икона и крст ќе ги посетува велешките домови.